Добар ден, Превдневник на Македонската телевизија. Главната вест денеска ни доаѓа од Букурешт. Токму така, Македонија официјално не доби покана за членство во НАТО Алијансата. Се остварија заканите на јужниот сосед, Грција во Букурешт, Совето го спречи приемот на Македонија во НАТО. Иако ги исполни сите барања на Алијансата, за што доби официјално признание од членките на НАТО, сепак на крајот не ја доби поканата, што најави вчера американскиот председател Буш. НАТО треба да ги интензивира работата со Македонија за да осигура дека НАТО навистина го очекува денот кога Македонија ќе стане членка на Атлантскиот сојуз. 17 години после прогласувањето независност, Република Македонија беше поканета да присуствува на самитот на НАТО во Букурешт, кој се одржа од 2 до 4 април 2008 година. Владите на Република Македонија долго време ги спроведуваа реформите за конечен влез во НАТО Алијансата. Откако сите препораки на НАТО беа исполнети, македонската делегација сосема оправдано ја очекуваше поканата за членство која требаше да се оствари. Но тоа не се случи. The Greek government has been very clear, including in this this evening's discussions, that until and unless the name issue is resolved, there cannot be consensus on an invitation for the former Yugoslav Republic of Macedonia to begin accession. Заради проблемот што го има со нашето име, Грција стави вето на оваа одлука и Македонија остана надвор од Алијансата. Грција го искористи правото на блокирање на вето. Тоа е тешка артилерија во дипломатијата и нив сигурно нема така ефтино да ги кошта ова што го направија. Меѓутоа, ние се соочивме со тоа. Како земја не ја добивме поканата за членство и покрај тоа што сите членки, тука морам да споменам сите, значи без исклучок и на Грција, јавно се произнесува дека нашата земја ги исполнува сите базични критериуми и стандарди за полноправно членство во НАТО Алијанса. Сите препознаа и кажаа дека Република Македонија заслужува да биде членка на НАТО и да седи заедно со нив на масите на кои што седат, заседаваат и носат одлуки. Дипломатијата своите постапки секогаш логично ги надградува низ историјата. Во едно друго време, во истиот тој Букурешт, многу слично како и во 2008 година, други земји одлучувале за Македонија. Разликата е во тоа што во 2008 ние бевме тамо, бевме на маса. Значи, и во крајна линија, кога испадна блокадата, кога испадна спорот со Грција, бевме прашани. Значи, можевме да прифатиме, можевме да одбиеме. 913-та нас не нема таму, затоа што во тоа време во Македонија не постои организирана сила која што би го извела тој процес и за нас е одлучувано без наше присуство. Така да, допирните точки што и во двата Букурешта, 913-та и 2008 година, се случува своевидно негирање, значи идејата е како да се избрише од картата 2008 Република Македонија, 913 тогашната територија на Македонија и таа да се на некој начин нејзиното значење и било што да се минимизира и да се испрати во историјата. Во историска или фактографска гледна точка не може паралела да се воспостави. Меѓутоа, бидејќи историјата не е секогаш објективниот тек на настаните, туку и перцепциите за настаните, тоа беше секако момент во кој испливаа на површина нашите колективни национални фрустрации и чувството на неправда. Особено кога, нели, за судбината на Македонија се одлучува на дипломатска маса помеѓу големи сили. Овој пат во 2008-та Македонија имаше надежи дека конечно ќе влезе во тој клуб на нации како рамноправна, меѓутоа, бидејќи тоа не се случи, го доживеавме сите на свој начин, болно дури и ние кои не сме баш за НАТО Алијансата. Иронијата на чуден начин судбински ја поврзува Македонија со Букурешт.
Тешко е да се определи најзначајниот, но со сигурност може да се докаже дека најтрагичен настан во многувековната историја на македонскиот народ се Балканските војни и поделбата на Македонија со Букурешкиот мировен договор од 10. август 1913 година. Во текот на дипломатските прекројувања на територијата на Македонија, големите сили и соседните држави поседувале докази дека на територијата што ја делат живее посебен македонски народ и македонска нација, но ги криели и фалсификувале доказите заради остварување на своји политички цели. Во архивите на европските дипломатски центри во Париз, во Лондон, во Рим, во Москва, во Атина, во Истанбул се наоѓаат бројни сведоштва за македонското прашање, почнувајќи од Берлинскиот конгрес 1878 година до Балканските војни, кои сведочат за експанзионистичка политика на соседните балкански држави, именно за подготвување и окупација, поделба и анексија на територија на Македонија и за асимилирање на македонското население. Таквите документи најчесто не се во интерес на современите политики на државите и најчесто сакаат да ги негираат под изговор дека можат да го нарушат мирот помеѓу балканските народи денес. Приказната од нивна гледна точка е затворена и во таа приказна, за жал, не постои Македонија, не постои македонски народ и мислам дека воопшто тоа прашање во нивната перцепција не е некое големо прашање. Тие дури мислам дека во своето, ако сакате, дури оправдување, амнестирање од собствената историска одговорност, бидејќи била актери на тие настани, дури денес не прават никаква корелација со она што и се случува на Македонија. Букурешкиот мировен договор е последица на многубројни предходни билатерални договори помеѓу балканските држави, но исто така и на многубројни вооружени судири кои во Македонија континуирано се водат од Горно-Джумајското востание во 1902 година, од Илинденското востание во 1903 година, од Младотурското востание 1908 година, па се до Првата и Втората Балканска војна во 1912 и 13 година. Балканските држави ја објавиле војна на Турција со цел да ја прераспределат Македонија и останатите балкански владенија на Отоманската империја. Тоа всушност представувало еден вид на примамлива понуда за македонците да се вклучат во редовите на балканските војски како доброволци, но во суштина таа војна не е ослободителна војна, туку војна за ново прераспределување на Македонија и нејзино подпаѓање под власта на балканските држави. Првата Балканска војна започнала на 8. октомври 1912 година, откако Османската империја го одбила ултиматумот на Балканскиот сојуз, формиран помеѓу Србија, Бугарија, Грција и Црнагора, во кој ултиматум се барало од Османската империја веднаш да го исполни членот 23 од Берлинскиот договор од 1878 година и да воведе реформи во Македонија. Берлинскиот договор со член 23 и член 62 дава можност за конституирање на Македонија во форма на политичка и верска автономија во рамките на Османската империја. За Балканскиот сојуз, ултиматумот представувал само изговор за започнување војна против Османската империја, особено ако се има предвид дека Србија и Бугарија уште на 13. март 1912 година подпишале тајна спогодба за поделба на територии на Македонија под арбитража на рускиот цар. Напуштајќи ги своите стари идеи за неделивоста на Македонија и за исклучителното право на Бугарија врз цела нејзина територија, бугарската влада всушност докажала дека ниту Македонија е бугарска, ниту пак македонците се со бугарско потекло. По Сан-Стефанскиот прелиминарен протокол, во заграда ќе кажам дека тоа е протокол, иако пропагандата, па и ние користиме терминот договор. Тоа е протокол. Та, по тој протокол Бугарија се охрабрила да сака цела Македонија. Таа била свесна дека Македонија не може да ја добие целата од една страна заради спротивоставането на самите македонци. Од друга страна, поради претензиите на бугарските соседи, Грција и Србија.
Па затоа Бугарија тактизирала. Големите сили поделени во два блока пред Балканските војни, во блокот на централните сили и во сојузот на Антантата, во главно ја нуделе територијата на Македонија на Балканските сојузнички со цел да ги привлечат кон остварување на нивните државни политики во однос на овој балкански конфликт. Работата е што балканските земји, сојузниците од првата балканска војна, Грција, Бугарија и Србија, всушност, они си имаат своји планови, своји идеи, тоа е територијално проширување, меѓутоа во суштина сите тие играат за големите сили и пресметката на големите сили на една страна Русија, на друга страна западните сили се пресликува на територијата на тогашна Македонија. Од друга страна, за македонскиот народ, споменувањето на членот 23 од Берлинскиот договор и барање реформи во Македонија било силен мобилизирачки фактор тој да се вклучи во војната против Османлиска Турција на страна на Балканскиот сојуз, не насетувајќи ја големата измама и лажните ветувања на државите на Балканскиот сојуз дека Македонија и браќата од Македонија во заедничка борба ќе дојдат до слобода. Бугарскиот политичар Александар Цанков запишал: «Ниту Европа, а најмалку балканските држави, можат да воведат реформи во Македонија. Тогаш каква е судбината на оваа напатена земја? Може ли во такви услови да се надева на странска помош од балканските државички, кои во своите акции строго се контролирани од надвор, од европските сили, со што нивната судбина е еднаква со судбината на Македонија? Не, прво затоа што Европа подготвува поинаква судбина за Османлиска Турција, и второ, бидејќи ниту Бугарија, ниту Србија не се способни за тоа. Пред се, нашите и бугарските и српските стремежи немаат морално чиста основа. И ние, и србите, и грците, со своите и најмали аргументи за претензии кон Македонија, ниту сме способни, ниту пак доброволно ќе одиме да војуваме со Турција, од една братска желба да му дадеме слобода на еден страдалнички народ, зашто нашите погрешно разбрани стопански и политички интереси не наведуваат да имаме поинакво однесување. Да криеме ли и зошто се мачиме да го лажеме светот, дека ние ќе спроведуваме освојувачка политика кон Македонија? Тврдам дека се тоа добро го знаат некои македонски дејци и јасно согледуваат дека на Македонија не и останува ништо друго, освен сама да војува за својата слобода. Александр Цанков, тоа е социјалдемократ. И тоа е интересно, дека кога е на 25 години, пишува една книга, не голема книга, около 100 страни, «Македонското прашање и Балканскиот сојуз». Таа книга беше непозната на македонската јавност. Во 2008 година професорот Васил Туциновски ја најде во Софиската народна библиотека Кирил и Методи, а потоа, веќе кога повторно отиде во Софија, книгата ја немаше. Али тој успе, нали, да ја донесе и во истата 2008 година беше објавена на македонски јазик. Сега во таа книга, таа книга е многу актуелна. Таа книга е пишана за денес. Во неја Александар Цанков пишува за македонците како посебен народ. Пишува за тоа, за измамата која прави бугарската пропаганда врз македонците. Пишува за тоа дека Македонија мора да добие автономија. И во иднина Македонија да служи како алка за идни од Балкански сојуз. За активно вклучување на македонскиот народ во војната, најмногу придонело обновувањето на ВМРО со старото име и програмските документи од 1911 година. По писмен пат е избран Централен комитет, во кој влегле Тодор Александров, Христо Чернопеев и Петар Чаулев, а Александар Протогеров бил резервен член на Централниот комитет. За задгранични представници били избрани Тодор Лазаров и Павел Христов. Централниот комитет на ВМРО донел одлука да се испратат чети во сите пет окрузи. За главен инспектор на сите војни формации бил одреден Христо Чернопеев. Свесна дека се уште нема доволно оружје, а и бројно не може да се мери со Османлиската војска, во деновите кога се навестувало дека во скора иднина балканските држави ќе почнат војна против империјата, ВМРО ги менувала тактиката и методите на борбата. Со мали чети составени од 4-5 четници се вршеле диверзии на железничките комуникации и други објекти.
На тој начин се мислело дека ќе се заинтересираат големите сили и ќе интервенираат да се подобри положбата на народот во Македонија. Македонците со големи очекувања го дочекале почетокот на балканските војни пред се на првата балканска војна. Повиците на балканските држави дека конечно ќе дојде до ослободување на Македонија ги мобилизирале македонците во редовите на сите балкански војски. Голем дел од македонците се пријавиле како доброволци и во редовите на српската, грчката и особено бугарската војска. Во редовите на бугарската војска се формирало едно посебно така наречено македоно-одринско ополчение кое што броело некаде околу 14.500 војници, македонци по националност, поранешни комити и војводи на внатрешната македонска револуционерна организација. Напоредно со македоно-одринското ополчение се активирали и четите на внатрешната македоно-одринска револуционерна организација која што во колективната меморија на македонскиот народ е позната под името ВМРО. Во тој временски период како клучна фигура во македонското револуционерно движење и во ВМРО се истакнал Тодор Александров. Четите на организацијата, уште во првите почетни денови кога била објавена војната на балканските сојузници против Отоманската империја, самостојно ослободиле повеќе населени места и градови на територијата на Македонија. Како пример ќе ги дадеме ослободувањето на градот Крушево неколку дена пред да дојде српската војска во градот од страна на Крушевскиот војвода на ВМРО. Понатаму ослободувањето на градот Велес, ослободувањето на градот Охрид од страна на четата на Петар Чаулев, ослободувањето на најголемиот дел на селата во Костурско од страна на четите на Васил Чакаларов и останатите костурски и македонски револуционери. Македонските војводи и четите не само што ги ослободувале овие населени места во Македонија, туку формирале и привремени управи пред да биде предадена власта во рацете на балканските војски, особено српската, грчката, што значи дека кај македонскиот народ и кај организираното македонско револуционерно движење била присутна идејата за создавање на автономна или независна македонска држава во нејзините етногеографски граници. Покрај овие, македонскиот народ формирал и самостојни вооружени формации, какви што биле одредот на Јане Сандански, четите на Серското крило на ВМРО, селската милиција, местните чети, а постоели и такви кои само иницијативно формирале групи и чети и извршувале бројни диверзантски акции во тилот на Османската војска. Јане Сандански, како и другите македонски револуционери, активно се вклучил во настаните од балканските војни. Во Првата балканска војна, Сандански, независно од ВМРО на Тодор Александров и независно од македоно-одринското ополчение, сам со својата чета, успеал да го ослободи градот Мелник. И заедно со бугарската војска која што настапувала од север кон југ по долината на реката Струма, заедно со бугарските војски да влезе во градот Солун. Всушност тоа е еден раритет. Јане Сандански е единствениот македонски вооружен востаник револуционер кој што со своја чета организирано влегол во Солун кој што било ослободен од отоманската власт. Влијанието на Јане Сандански било особено силно во Пиринскиот дел на Македонија, таму каде што Јане Сандански цврсто ги поставил основите на Серскиот револуционерен округ на ВМРО, иако во овој временски период тој формално правно не влегувал во редовите на ВМРО, бидејќи имале разногласија со Тодор Александров, но во настаните од балканските војни активно се вклучил и учествувал во ослободувањето на Македонија од отоманската власт. И самиот Јане тогаш, веќе на банкетот, нали, по презематето на Солун, дига на здравица, за тоа на здравува, за автономна и свободна Македонија. И едва не е убиен од бугарските офицери. ВМРО ја поддржувала политиката на екзархијата и на бугарската влада, па и незините определби биле во согласност со бугарската политика. Меѓутоа, како што истакнато во извештајот на Карнегиевата меѓународна комисија, недовербата секогаш беше активна меѓу бугарската влада и македонското револуционерно движење. Бугарската влада беше постојано исплашена дека комитите може да ја вовлечат во внатрешни или меѓународни компликации. Сега, кога Македонија беше на позиција да биде ослободена, се е направено да се заштитат македонците самите од себе, за да немаат никаков директен удел во работата за ослободувањето. Причината може би е делумно во намерата за поделба на Македонија, дозволена со договорите, но малку позната во пошироката јавност, која се уште не е навикната на тоа.
Во секој случај, 15.000 македонски доброволци, кои можеа да бидат оставени да се борат во Македонија за своите цели, близу до своите домови, беа присилени за време на војната да престојуваат далеку од своите села, во Чаталџе и Булеир. Постои Карнеги фондација која што ја формира таа Карнеги комисија, составена е од двајца французи, мислам дека беа 7 члена, има еден представник од Соединетите држави, британец, русин, и така натаму, и благодарение на таа комисија педантно се забележани голем дел од злосторствата кои што се извршени на терена, кои што со тек на времето би можеле да бидат заборавени доколку не биле на тој начин евидентирани. Така што денеска имаме практично сведоштво за многу поединечни судбини, за судбини на луѓе кои што би били избришани, заборавени, луѓето не би имале никаква представа за тоа. Јас често пати наведувам еден пример за една девојка од Серес на која што грчките војници и ги ископале очите, ја силувале толку колку што биле 10-20 души, веќе не се ни сеќавам, и потоа ја оставиле така со ископани очи да умре. Такво едно сведоштво никогаш не би можеле. Не е толку битно сведоштвото во крајна линија, колку што е битно да се ослика намерата и однесувањето на тие војски во тоа време, а тоа не би постоело доколку не била оваа Карнеги комисија. Кога веќе станува збор за сето она што се случувало од таа хумана или, ако сакаме, нехумана страна на војната, нели, надвор од оние големи интереси кои се прекршуваат околу Македонија, се случува она што се случувало во секоја војна. Еден од тие сведоци ми се чини помалку и запоставен во своите тие практично новински извештаи кои ги праќало тоа време, е Лав Троцки. За нас познат од една друга перспектива историска, меѓутоа малкумина знаат дека тој бил воен кореспондент, токму во 12-13 година се движел во терените од Србија, Стара Србија, односно Косово, Македонија, исто така. И неговите сведоштва практично и не биле многу добро примени во тоа време кога тој ги испраќал во своите центри, затоа што зборувале за тоа дека големите сили всушност и не интервенирале тогаш кога овие балкански народи навистина оделе дури на етничко чистење, на како се освојува територијата, така и се дизајнира етничкиот состав на населението. Од тука фактички може да го сметаме тоа за еден, би рекла, објективен пристап кон тие случувања. Неговиот заклучок е дека ова е една одвратна војна. Впрочем, секоја војна е таква. Македонските револуционери и борци за слобода особено се истакнале во борбите за време на Кумановската битка на 21. октомври 1912 година, за што сведочи извештајот на османлискиот маршал Чакмак, кој испратил телеграма до предпоставените, во која пишувало: «Во Калиманци се водат тешки борби со македонските доброволци. Ќе биде многу тешко доколку веднаш не испратите еден полк». А Карнегиевата комисија известувала: «Она што беше наталожено е загубата на Македонија заради профитот на сојузниците. Стравот од вистинското ослободување на македонската нација донесе освојување од спротивставените страни». Во јануари, македонските легионери на генералот Генев започнаа да ја обвинуваат бугарската влада дека го измами народот за да ја продаде Македонија. Бугарија води двојствена политика. Од една страна, бугарската пропаганда во Македонија тогаш е трубела дека подпишениот договор меѓу Србија и Бугарија е за тоа Македонија да биде ослободена и да добие автономија. А знаеме, нали, тоа таен прилог, нали, кој база делеш на Македонија. Со тоа, голем дел од македонците са измамени. Истовремено, во самата Бугарија, тогаш тази, можеме да кажеме директно, нали, таа така шовинистичка пропаганда велела за тоа, за освободување, видите каков контроверзен лозунг, освободување на Македонија и припојување кон татковината. И секој од тие пропаганди, и српската, и грчката,
Нали, за тоа зборили, освободување и припојување. Сега освободување, кога освободиш некој, нали, припојување, тоа не е освободување. Добро, и излегува шо македонците имат три татковини. Нали, Бугарија, Грција и Србија. Има потреба тука да се изјаснам за несогласувањата кои можат да излезат во прв план, а кои сега постојат меѓу европските и балканските дипломати за конечното разрешување на македонското прашање. Едни ќе бидат заеднаква и соодветна поделба на Македонија. Наша Бугарија претендира за незино целосно присоединување кон Кнежевството, а исти такви претензии имаат и Грција и Србија, како вродено да го има своето право на Стара Србија и на Солун. Видливо е дека до неодамна и европската дипломатија беше приврзаник на поделбата на Македонија. Таа вака си ги представуваше работите. Турција е веќе во рацете на Европа. Самостојна Македонија ќе значи уште едно крајпатие, покрај Бугарија и Србија. Целосното присоединување кон една од двете држави ќе значи зајакнување на едната од нив и загуба на довербата на другата. А поделбата на Македонија, поради незините специфични етнографски и стратегиски услови, никогаш нема да ги задоволи трите држави – Бугарија, Србија и Грција. Со тоа националните непријателства ќе се заострат уште повеќе, ќе се засилат борбите и на Балканскиот полуостров повторно нема да има мир. Првата Балканска војна завршила со подпишување на мировен договор во Лондон на 30 мај 1913 година. На тој начин, со овој договор и формално била завршена војната меѓу балканските сојузници и османлиска Турција. Меѓутоа, со оглед дека решавањето на многобројните прашања било само одложено, а прашањето за меѓусебното разграничување на сојузниците, односно за поделбата на Македонија, не било ниту почнато, Лондонскиот договор представувал еден мал одмор пред нова бура. По прашањето за Македонија се судриле интересите на Србија, Бугарија и Грција, и ниту една од нив не сакала да остане без дел од територијата на Македонија. Србија изразувала поголема желба да се договара со Грција против Бугарија. Меѓу Бугарија и Грција најголем бил спорот за Солун. Тука се замешували интересите на Франција, Австрија, Русија и Германија. Грчката влада можела да се откаже од Кавала, Серес и Демирхисар, но никако од Солун, а бугарскиот дипломатски представник во Лондон, Стојан Данев, изјавувал дека треба да го има Солун по цена на една војна. Имено нотата од 29 април 1913 година го третира договорот за сојуз со тајниот анекс за поделба на Македонија од 1912 година, во која што согласно моменталната состојба на теренот и за земените територии од страна на војските, Србија испратила порака до бугарската влада дека нема да се почитуваат одредбите од тајниот анекс на договорот за договорената територијална поделба на Македонија и дека Србија треба според постигнатите успеси во војната да добие поголема територија од она што беше предвидена во договорот. Најголемо незадоволство било присутно кај македонскиот народ. Македонија во тој најдраматичен период од својата историја ја загуби вековната целост, па покрај борбата за ослободување ја започна и борбата за обединување. Против поделбата на Македонија, меѓу првите гласно и енергично реагирала македонската колонија во Петербург, која во името на целиот македонски народ уште во јуни 1913 година, односно непосредно пред да избувне Втората Балканска војна, испратила меморандум до представниците на големите сили на мировната конференција во Лондон со апел да се прекине поделбата на Македонија и веднаш да се создаде независна македонска држава. Меморандум на македонците. Македонците постојано во текот на вековите востануваа и се бореа за независност и слобода и со својата упорна борба го помагаа ослободувањето на Србија, Грција и Бугарија. Кога поголемата ослободителна војна во 1878 година, Македонија одново остана во дотогашна своја неволја, таа со уште поголема самопрегорност почна да се бои за својата независност. Воените успеси што сојузниците ги постигнаа во сегашната кампања, во значителна мера се заслуги на македонските доброволни формации и четнички дружини, што ги формира внатрешната организација. Повеќе од 100.000 македонски четници и доброволци се бореа рамо до рамо со сојузничките армии.
Цела Македонија беше освоена со огромното учество на македонските вооружени сили. Наместо Македонија, прославена од Александар Македонски, осветена од апостол Павле, облагородена од дејноста на светите браќа Кирил и Методи, обединета од славниот цар Самуил, бранета од храбриот Добромир Стрес, обесмртена од крали Марко, облеана од крвта на милиони маченици за слобода. Наместо Македонија единствена, целокупна, слободна, европската дипломатија, а со неа и вие, наши браќа, сојузници и ослободители, не раскинувате на парчиња и ги газите нашите свети идеали. Сетете се дека раскинатата Македонија ќе биде меѓу вас вечно јаболко на раздор. Сетете се дека и во минатите историски времења гинеле една по друга држави во борбата за Македонија и не го продолжувајте крвавиот синодик во сегашново време. За подолго постоење на Балканскиот сојуз и на добрососедските односи на државите што влегуваат во неговиот состав, е необходно да се одстрани секакво заемно соперништво поради Македонија, да и се остави автономијата нејзе, за да можат македонците, како самостојна и рамноправна држава, доброволно да влезат во Обштиот сојуз. Македонската Петроградска колонија, предводена од Димитрија Чуповски, одиграла исто така важна улога во настаните од Балканските војни периодот помеѓу Првата и Втората Балканска војна. Тоа е една група на македонски интелектуалци која што за среќа можела независно од балканските пропаганди да се изградува и да ја шири својата активност во Русија. Тоа значи дека тие можеле слободно да ги пласираат своите независни ставови во поглед на македонското прашање. Чуповски и неговите сомисленици биле првите македонски интелектуалци кои што јасно истапиле со концепт за создавање македонска држава со сите нејзини атрибути. Прво, создавање на Македонско народно собрание, кое што би ја прогласило независната или автономната македонска држава. Јасни граници на таа македонска држава, тоа биле границите на етногеографска Македонија, за која што цел тие објавили една карта, за прв пат објавена карта на некои македонски револуционери или интелектуалци каде што во кои што граници ја гледале македонската држава, создавање на посебна македонска православна црква и конституирање, односно дефинирање на посебен македонски литературен јазик, што значи неколку атрибути што Македонија како нација, како држава ја одделувале од останатите балкански држави. Големите сили по овие апели не ја спречиле поделбата на Македонија, туку во согласност со своите интереси, го подржувале завршувањето на војната, без оглед на положбата и на иднината на македонскиот народ, со единствена цел – војната да не се прошири во Европа. Владата на Бугарија издала наредба до своите представници во странство да работат на тоа Македонија да и припадне на Бугарија. Поради тоа биле испратени повеќе представници на бугарската влада и представници од македонските организации во Бугарија да патуваат во странство заради убедување на странските влади дека е потребно Македонија да и припадне на Бугарија. Во исто време и по истото прашање, председателот на Министерскиот совет и министер за надворешни работи на Кралството Србија, Никола Пашиќ, испратил телеграма до сите представници на Србија во Европа со следна содржина. Бугарија се обидува да ја реализира идејата за автономна Македонија, кога веќе не можела да ја задржи за себе. Тој предлог е насочен против Србија, Грција и Црнагора, а во некои погледи против Романија. При разговорите за тој предлог, вие треба да одговорите дека Србија никогаш нема да го прифати, па макар во борбите и да пропадне. Тоа што Австро-Унгарија го прифаќа тој предлог е разбирливо, но не можеме да го сватиме руското јавно мислење, кое го помага расстройството на Балканот, вечниот немир и создавањето покрај Албанија на уште еден извор на немирот – Македонија. Непосредно пред почетокот на Втората Балканска војна, министерот за надворешни работи на Австро-Унгарија, Грофот Берхтолд, го повикал српскиот представник во Виена, Јован Јовановиќ, при што му ја изложил идејата за автономија на Македонија и нагласил дека «Таму населението се Словени, а не чисти Срби и Бугари. Зарем таа не може да биде автономна Македонија? Во вашиот договор со Бугарија ја спомнувате таа можност?» На што српскиот представник одговорил «Македонија можеше да биде автономна само во Османската империја. Во договорот таа можност се споменуваше само формално да се задоволи желбата на бугарите. Создавањето на една автономна Македонија по освојувањето на тие територии би била проблематична и за самата Бугарија». Во тоа време, србите веќе ги започнале подготовките со грците за војна против Бугарија.
На 21. јули 1913 година, по катастрофалниот пораз во битката на Брегалница, бугарската влада уште еднаш ја замолила владата на Австро-Унгарија да преземе иницијатива и да организира една конференција на големите сили, на која ќе биде регулирано прашањето за автономија на Македонија, како и други прашања отворени со оваа војна. Русија изразила согласност со оваа иницијатива и била подготвена да ја подржи идејата на Бугарија и Австро-Унгарија, но Германија не се согласувала со тој предлог. Британскиот министер за надворешни работи Едвард Греј му предлагал на францускиот министер Пишон да направат предлог за прелиминарен мир, како што тоа го направиле со Османлиска Турција, но формален предлог не подготвиле. Во таквите услови, српскиот представник во Германија, Бошковиќ, сугерирал: «Сега треба на енергично да се интервенира, Бугарија да ги прифати барањата на сојузниците. Доколку не ги прифати, треба веднаш да се изврши анексија на освоените територии. Тој чекор прва да го преземе Грција, зашто има подобри односи со големите сили. На тој начин големите сили ќе се стават пред свршен чин. Според моето мислење, прашањето за анексија, политички и правно, го возможува Лондонскиот договор за мир. Време за одолговлекување нема повеќе. Со бугарите не треба повеќе да се водат дипломатски преговори, туку ако не пристанат на нашиве услови и не дадат брз одговор, веднаш да се изврши анексија. После сите настани, големите сили сметаа дека тоа решение е последната резерва». Кога Бугарија претрпела катастрофален пораз, големите сили ја увиделе состојбата дека набрзо ќе се дојде до разговори за прекројување и верификација на тие воени успеси, со што била напуштена идејата за формирање на автономија на Македонија. За големите сили не било значајно што ќе се случи со македонскиот народ, туку која од соседните земји ќе добие најголем дел од незината територија. Повеќето европски држави предпоставувале дека официјалните барања на Србија во однос на територијалните проширувања ќе бидат поумерени од грчките. Затоа ги поддржувале незините барања и ја поттикнувале српската влада да истрае, ветувајќи дека ќе добие целосна поддршка. Особено силна поддршка ветувал францускиот министер за надворешни работи Пишон, кој во таа смисла дури вршел и притисок врз српската влада. Австро-Унгарија, како една од најинволвираните големи сили во Балканскиот судир, именно се плашела од претераните барања на српските и на грчките делегации во однос на мировна конференција и подеба на територии, но непосредно пред почетокот и после поразот на Бугарија, сепак увидела дека србите нема да бараат прекумерна територија во Македонија, а дека именно таквите барања ќе ги постави грчката дипломатија. Но кај австро-унгарската влада, сепак преовладувал ставот дека на Србија треба да ѝ се одземе поголем дел од освоените територии, за да не стане преголема и пресилна и да ја принуди Австро-Унгарија на јужните граници постојано да биде во подготовка за борба, а во Босна и Херцеговина да одржува големи сили и многубројни утврдувања. Непринципиелноста на австро-унгарската влада се потврдила и со тоа што македонското население, кога биле во прашање бугарските интереси, го нарекувала бугарско, а кога ги застапувала грчките интереси, тоа било словенско. Поради се ова, Австро-Унгарија изјавила дека ќе бара ревизија на престојната спогодба од страна на големите сили, доколку не бидат задоволени незините ставови по тоа прашање. На тој начин настојувала да го спречи ослабувањето на Бугарија, дури со тоа би и помогнала и да се засили и покрај поразите на бојното поле. Според Берхтолд, суштината на спротивностите меѓу Австро-Унгарија и Србија била во тоа што српската политика, откако во Србија на власт дошла радикалната партија, почнала да ја остварува големо српската идеја за обединување на сите Срби во единствена национална држава Србија и со тоа тежнеела од Австро-Унгарија да ги одвои областите кои биле населени со Срби. Остварувањето на големо српската програма ја водело Србија во конфликт со Австро-Унгарија. Поради тоа Берхтолд излезот го гледал единствено во тоа Србија со сила, односно со вооружена акција, да се принуди да се повлече од своите големо српски амбиции и да и стане лојална на Австро-Унгарија. Русија се залага за Србија. Бугарија исто така мисли дека Русија ќе и даде подкрепа.
И навистина Русия дава подкрепа Бугария да добие една голема заем от френски банки, за да може да води войната. Бугария истовременно мисли за подкрепа от страна на Русия, ама и от страна на Австрия. Значи, како секогаш, нали, седи и на два тоа столчиня, нали, и так. Русия подкрепа Сърбия. Истовременно Русия и Франция подкрепат Румания за войни на Румания да се приключи конни, и тоа става. Така. Тия имат подкрепа, Гърция има подкрепа на Велика Британия, а во еден момент, нали, по роднинство, има подкрепа и от германският кайзер. Така шо е, нали, состојбата около Балканските војни. Француската влада се сомневала во можноста за создавање на автономна Македонија, сметајќи го таквото барање за нереално. Сличен став зазели и владите на Русија, Италија и на Велика Британија. Тие биле против создавањето на автономна Македонија, затоа што во тоа го гледале интересот на Австро-Унгарија, како и незиниот план за идните комбинации за продирање кон исток. Велика Британија сметала дека во тој момент веќе било доцна за остварување на таквата идеја, а и доколку би се остварила, тогаш таа секогаш би била јаболко на раздорот. Прашањето за создавање автономна Македонија не било поставено во официјална форма на мировната конференција во Букурешт. Големите сили немали интерес да се создаде автономна Македонија. Единствено Австро-Унгарија ја подржувала идејата на Бугарија, но само доколку таа може да се оствари како алтернатива на евентуалната поделба на Македонија меѓу Србија и Грција. Иако српската и грчката војска длабоко навлегле на територијата на Бугарија, сепак на конференцијата во Букурешт, Србија и Грција се согласиле Пиринскиот дел на Македонија да и припадне на Бугарија. Сметале дека тоа е помала загуба, отколку да се создаде автономна Македонија во низините граници. Штитејќи ги своите интереси, големите сили ги поддржувале балканските држави во распорачувањето на Македонија и во раскинувањето на македонското национално ткиво. Рускиот цар дури изразил подготвеност во случај на спор да учествува во поделбата на Македонија како арбитражен судија. Се тоа давало силен поттик за разграбување на Македонија. Ако пред 100 години сите тврдат дека не постоел македонски народ, а нели историјата ја пишуваат победниците и оние што можат, или како што вика еден познат политичар, историјата е институционализирана меморија на еден народ, а бидејќи македонскиот народ немал држава и немал институционализирана меморија, се подпираме на нивните тие, да речам, тврдења. И од тој момент, од таа точка на негирање на воопшто постоење на македонците како актер на Балканските војни, до денешниот момент во кој фактички ви велат променете го името, па тогаш ќе бидете добре дојдени во нашето друштво. Преговорите меѓу завојуваните балкански држави за многобројните предлози за местото на одржување на мировната конференција конечно завршиле со прифаќање на заинтересираните страни таа да се одржи во Букурешт, главниот град на Романија. Истовремено со преговорите за одредување на местото каде ќе се одржи мировната конференција, државите учеснички ги подготвувале своите представници и ги одредувале целите на преговорите. Lumea nici nu vroia să asculte cântecele lui multe, pline de vis și dor. Însă florile din câmpie îl îndemna să scrie. Srpskata i grčkata vlada имале цел да добијат што поголема територија од Македонија, од онаа која била предвидена со подпишаните билатерални спогодби, непосредно пред војната. Видете, на Букурешката мировна конференција учествувале профили на многу моќни и влијателни политичари во балканските држави. Ако тука го споменеме фактот дека присуствувал грчкиот премиер Венизелос, еден способен политичар од грчкото политичко милје, кој што долги години бил влијателна фигура на грчката политичка сцена. Тука присуствувал неизбежниот Никола Пашич, српски политичар, кој што со години се наоѓал на владеачки позиции во Србија и понатаму во Кралството на Србите, Хрватите и Словенците. Значи, балканските држави ги праќале своите највлијателни политички фигури и пред се председателите на влади или министрите за надворешни работи.
Тоа е доволно говори дека тие обрнувале големо внимание на Букурешката мировна конференција, но за волја на вистината треба да се каже дека Букурешкиот мировен договор е еден многу штур документ, подпишан на неколку страници, со неколку протоколи кои што воопшто не го тангирале или не го засегнувале решавањето на македонското прашање. На ниту една од пленарните седници на Букурешката мировна конференција не се разговарало за македонското прашање и како државно, или како национално, или како малцинско прашање. Бугарската влада била во многу неповолна положба. Таа сакала да се почитуваат билатералните спогодби. Бидејќи незината војска била поразена, Бугарија настојувала да го наметне принципот на територијална рамнотежа меѓу државите на Балканот, очекувајќи дека за тоа ќе добие поддршка и од големите сили. За состојбата во Бугарија пред заминувањето за Букурешт, многу сликовито говори Симеон Радев, роден во Ресен, Македонија, член на бугарската делегација на мировната конференција во Букурешт. Во своите текстови тој запишал: Мисијата која ни ја постави бугарската влада беше тешка, трагична. Добруджа предвремено отстапена, се преку Вардар веќе изгубено. Од нас сакаат во Букурешт да бараат нови поболни жртви. Што ќе ни остане од Македонија? Што можеме да зачуваме од Егејскиот брег? Иднината стоеше пред нас како темнина, полна со непознати опасности. Од победниците можевме да очекуваме само жед за грабеж и одмазда. Од тие кои се канеа да ни помогнат, не слушнавме подсврст збор. Никакви големи илузии не ни беа дозволени. Поаѓајки од Софија, ние знаевме дека одиме на една голгота. Во бугарската делегација имаме еден македонец по националност, Симеон Радев, човек кој што долги години бил на чело на бугарската дипломатија, ја кроел политиката на Бугарија во поглед не само на македонското прашање, туку воопшто и незината надворешна политика. Како факт ќе го истакнам податокот дека тој еден временски период бил назначен и за амбасадор на Бугарија во Соединетите Американски држави, што значи дека уживал високи позиции и значајно место, бил моќна фигура. Но за жал, тој е единствениот македонец кој што се подпишал под Букурешкиот мировен договор, односно под поделбата на Македонија помеѓу балканските држави. Поделбата на териториите секогаш представува тежок проблем, особено кога се водат две војни за зграбување на туѓа земја. Дипломатската војна меѓу балканските земји за македонската територија почнала непосредно по Берлинскиот конгрес во 1878 година. Професорот Гибонс во својот труд «Новата карта на Европа», студија за современите европски национални движења и војни, истакнува дека главната жртва на интригите на Берлинскиот конгрес беше Македонија. Иднината на Македонија стана главен извор на судири меѓу Австро-Унгарија и Русија и меѓу балканските држави. Во Атина, Софија, Белград, Букурешт и Цетиње, дипломатите на Русија, Австро-Унгарија и Османска Турција од сабајлината на Берлинскиот конгрес до предвечерието на сегашните балкански војни играат игри едни против други, настојувајќи секогаш да ги искористат балканските држави како пиони во нивниот користољубив судир. Честопати ми се случува да се сетам на повеќе реминисценции од тоа време и искажувања, меѓутоа секогаш најјасната дефиниција ми доаѓа од страна на црногорскиот крал Никола, дадена е ова дефиниција 907 година, значи пред балканските војни, меѓутоа гласи: Балканот и балканските народи се секогаш паричка за подкусурување во трансакциите на големите сили. Тоа се случува и денес. Големите сили не се промените, односно меѓународниот поредок кој се заснева на моќ, а не на меѓународно право и правда, е тој што постои денес. Тие денес се преименуване во некакви нови сојузи, некако тогаш го имаме големиот играч Америка, кој и тоа како има интереси, како тие ги викаат национални интереси на Балканот. Така што Балканот мора да смета на тоа дека одредени големи сили секогаш ќе се обидуваат своите национални интереси да ги остваруваат на сметка на балканските, а балканските народи се доволно, ми се чини, се уште наивни да веруваат во искрени пријатели, големи сојузници и така натаму, да не го видат можеби некогаш и регионалниот интерес, а да се повладуваат по големите интереси на големите сили. Карнегиевата комисија за меѓународен мир истакнува дека откако балканските национални движења ги развија националните територии во држави,
Македонија стана најважна земја и регион околу кој се водат етнички и социјални војни меѓу балканските народи и стана фокус на инфекцијата за треска за политичка војна во Европа. Во балканските војни 1912-1913 година најголемите битки се воделе на територијата на Македонија, при што најголеми жртви и штети претрпел македонскиот народ. Најголеми виновници за тоа се пред се балканските земји, потоа големите сили, кои го следеле се тоа, и дури кога се појавила закана за насилно биолошко уништување на македонскиот народ, донеле одлука за прекинување на војната. Карнигиевата комисија една-две години подоцна излегла со некои податоци за злосторствата што се вршиле врз македонскиот народ. Бројките се мерат веројатно на илјадници жртви, што меѓу тие што се бореле како активни војници, или во четите на организацијата, или во четите, самостојните чети, или пак како цивилно население. Во секој случај, македонскиот народ скапо е ги плати балканските војни. Надежта дека ќе се создаде македонска држава, таа мисла водилка на македонците, навистина беше мотив тие да се вклучуваат во балканските војни и навистина бројот на македонците како жртви во балканските војни е огромен. Во Македонија, која некои ја нарекуваат и некропола на странски војници, низ многу периоди од историјата, не постои воено или гробиште на македонски учесници на балканските војни, на Првата светска војна и така натаму. Значи, тоа е оној дел што македонците ги прави анонимни или тивки играчи во целата таа работа. Во официјалната публикација на Карнегиевата комисија за меѓународен мир, Втората балканска војна се именува како војна за поделба на Македонија помеѓу балканските народи. Комисијата истакнува дека повторно и повторно, откога се воведени христијанските власти, мизеријата и масакрот ги однесе илјадници македонци преку граница, но тие постојано се враќаат да ги закопаат своите мртви, повторно да ги изградат своите куќи, да ги пресадат своите овоштарници и да протестираат против понатамошен терор и за се она што е повеќе од дишење на слободен воздух. Барањата на Грција и на Србија за туѓа територија биле толку непримерни, а односите до тој степен затегнати, што постоела опасност мировната конференција да биде прекината и големите сили прашањето да го решат со војна интервенција. Но во таков случај постоела можност да се создаде автономна Македонија, што во тој момент би значило загуба за завојуваните балкански држави. Председавачот на мировната конференција Мајореско, имајќи ги предвид сите алтернативи, на втората пленарна седница, почитањето и усвојувањето на протоколот од првата пленарна седница, предложил седницата да се одложи за следниот ден, за делегациите да можат уште еднаш да ја разгледаат ситуацијата и да ја погледнат реалноста во однос на поделбата на територијата. Секоја од овие седници траела само по 30 минути. Официјалните разговори и одлуки кои што се верифицирани со потпис на протоколи и на конечниот договор немале да ја добијат таа форма доколку во време на паузи не се одвивала жива дипломатска активност помеѓу делегациите представници на државите во Букурешт, меѓу себе, највисоките представници, и една жива дипломатска активност помеѓу представниците, односно во еден случај само е представник министер, а не премиер. Премиерите одржувале многу тесни врски со монарсите, односно со кралевите кои што ги овластиле да учествуваат и да ја застапуваат политиката на државата во Букурешт, а паралелно со тоа се одвивала и жива дипломатска активност на представниците на големите сили и со представниците на владите во Букурешт, но и во главните градови, односно центри од каде што е инспирирана политиката во Букурешт. Начинот на кој се однесувале балканските земји кон поделбата на територијата која била окупирана по османлиското повлекување, секојдневните менувања на границите, давањето спротивставени предлози за статусот на народностите, жртвувањето на населението за тоа што не сакало да ја прифати новата окупаторска власт, говори за тоа дека сите балкански влади биле свесни дека ја распарчуваат и окупираат македонската територија и дека со помош на големите сили тоа треба да го направат што побрзо, зашто интервенцијата на големите сили и ревизијата на мировниот договор можеле да бидат во полза на Македонија и на македонскиот народ, со оглед на можноста за создавање на автономна Македонија со престолнина во Солун.
Почетокот на мировната конференција во Букурешт не давал никакви надежи дека завојуваните држави ќе воспостават мир. Предлозите за територијалната поделба, особено за поделбата на Македонија, биле толку спротивни меѓу сојузниците и Бугарија, што се заканувала опасност војната да продолжи до целосно уништување на Бугарија како држава. Во дипломатските кругови, представниците на големите сили се согласувале во мислењето дека барањата на сојузниците се преголеми, а дека бугарите се непопустливи. Затоа се договориле да превземат соодветни мерки за доближување на ставовите помеѓу завојуваните балкански држави. Во разговорот со австро-унгарскиот дипломатски представник во Букурешт на 3. август 1913 година, Пашиќ добил категоричен одговор дека Австро-Унгарија не може никако да дозволи Србија да ги добие Штип, Кочани, Радовиш и Струмица и дека ќе бара ревизија на мировниот договор, затоа што ги навредува политичките интереси на Австро-Унгарија. Врз српската делегација, такви слични влијанија вршел и рускиот дипломатски представник во Букурешт, кој имал постојани директни врски со неа, а притисок правил и преку романската влада. Шебеко му сугерирал на Пашиќ да направи се што може за да се постигне спогодба со Бугарија, но Пашиќ го отфрлил предлогот на Шебеко. Пашиќ очекувал дека Бугарија ќе мора да ги прифати сите барања кои ќе ги постават Србија и Грција во однос на поделбата на територијата на Македонија. Меѓутоа, Бугарија зазела став од Србија и од Грција да го добија тоа што го загубила на бојното поле, а со Романија да склучи сепаратна спогодба, давајки согласност за територијата која таа ја барала. За таквиот став, бугарите очекувале поддршка од Русија, Австро-Унгарија и од Романија. Грчката делегација останала упорна во незините барања, особено кога во прашање била Кавала. Францускиот министер за надворешни работи, Пишон, се обидел преку српската влада да влие на грците за да ги намалат нивните барања. Но тие се заканувале со нови барања. Пашиќ не сакал во прашањата помеѓу балканските земји да се мешаат големите сили. По тоа прашање тој имал голема поддршка од Венизелос. Уште од почетокот на мировната конференција, двајцата успеале да им го наметнат принципот Балканот на Балканците, со што го исклучиле нивното непосредно учество во преговорите. Србите одлучиле да ги намалат нивните барања, но воедно очекували попустливост од страна на бугарите. Борбата околу тие позиции спогодби предстоела и таа се водела во текот на целото трајање на мировната конференција. Конечно, текстот на мировниот договор бил формулиран, изработен и усвоен на 10. август 1913 година, а го подпишале сите држави учеснички на мировната конференција во Букурешт. Србија ги добила Вардарскиот дел на Македонија, Косово, дел од Метохија и дел од Санџак. Со тоа била зголемена за 39.000 квадратни километри и 1.290.000 жители. Црнагора ја добила територијата Васојевичи, дел од Метохија и дел од Санџак. Незината територија се зголемила за околу 7.000 километри квадратни и за околу 260.000 жители. Грција ги добила Северен Епир, Егејскиот дел на Македонија, дел од Западна Тракија и бројни острови во Егејското море. Со тоа се зголемила за 51.300 километри квадратни и за 1.624.000 жители. Бугарија го добила Пиринскиот дел на Македонија, Струмица со околијата и дел од Западна и Источна Тракија. Таа се зголемила за 21.000 квадратни километри и со околу 600.000 жители. Излез на Егејското море, Бугарија добила од сливот на Места до сливот на Марица, со пристаништето Дедегач. Романија ја добила Јужна Добруджа и се зголемила за 800 км квадратни со 303.000 жители. Територијата на Македонија до Балканските војни го представувала централниот и најзначајниот дел на Балканскиот полуостров. Таа се граничела на север со Шарпланина, Скопска Црнагора, Козја Кирила. Западните граници се протегале преку планините Кораб, Јабланица, Грамос и Пинд, на југ по реката Бистрица до Егејското море и на исток до сливот на реката Места. Со Букурешкиот мировен договор од 10. август 1913 година, Македонија била поделена на тој начин што најголемиот дел, односно Егејскиот дел на Македонија, или 51%, го добила Грција, Вардарскиот дел на Македонија, или 37%, го добила Србија, Пиринскиот дел на Македонија, или 10%, го добила Бугарија, и Албанија добила 1,6%. Именно Букурешкиот договор, како завршен договор во Балканската војна, со кој што е завршена војната, ја поделил територијата и го
поделил населението кое што до тогаш било под суверенитет на Отоманската империја, на која што не е било дозволено, иако таа барала да ги застапува интересите и државни и на населението, не е било дозволено да учествува на конференцијата во Букурешт. Букурешкиот мировен договор представува единствен меѓународен договор кој не го подпишале сите големи сили и кој во голема мера бил против нивните интереси. Односно, тоа не го направила Австро-Унгарија. Сушност, ова е една и од причините за отпочнувањето на Првата светска војна, како и за вклучувањето на Бугарија и на Турција во централните сили. Исто така, големите сили не ги зеле предвид барањата на македонскиот народ, кој од повеќе асоцијации, особено од Русија и од Швајцарија, интервенирал да се зачува идентитетот на македонскиот народ, единството и целината на македонската територија. Со таа поделба, македонскиот народ ја доживеал неголемата измама и ја изгубил довербата во своите соседи, што имало негативни последици во Првата и во Втората светска војна. Македонското прашање не само што не е решено со Букурешкиот договор, туку е ставено во форма на забрана на негово потенцирање, па затоа и почнало асимилирањето, денационализацијата и екзодусот на македонското население, особено на она во Егејскиот дел на Македонија, се со цел да му се уништи коренот и да му се изгуби името. Тоа го докажуваат промените на топонимите и доселувањето население со поинаков етнички и верски карактер. Македонскиот народ, како многупати во историјата, и денес е принуден да се бори за собственото име, за идентитетот, за својот јазик и за обстојување на својата држава. Сме поминали низ многу потешки ситуации од ова, низ многу потешки моменти и потешки години. Ке поминеме и низ ова, ке излеземе уште посилни. Република Македонија ќе обстои, нашиот народ и ова ќе го издржи, ќе продолжиме по патот кој што сами го определуваме. Ќе продолжиме со нашите напори за уште поголем напредок, за уште поголеми реформи. Секој оној кој што мисли дека на овој начин ќе не спречи како народ или како држава да ја оствариме онаа идна која што ја посакуваме, силно греши. Некој ќе освати тоа порано, некој подоцна, ние тоа веќе го знаеме. Од осамостојувањето на Република Македонија, соседните држави ги обновија своите големо државни аспирации и активираа негаторската политика кон Македонија и за се тоа повторно добија поддршка од големите сили. Тоа најсликовито се покажа во Букурешт во април 2008 година при одлучувањето за приемот на Македонија во НАТО. Историјата се повторува. Букурешт останува црна точка за Македонија. Значи целта беше да се уништи македонскиот дух, да се уништат самите македонци, да се уништи македонштината, секој сеќавање за Македонија. Тоа беше целта. Уште повеќе, ако гледаме дека, значи, од 18 век наваму, нали, големите западноевропейски земји создадува митот за Грција, за хеленизмот како вулка на европската цивилизација, нали, а Македонија и македонството тоа им пречеше, затоа тие сакаха да го уништат. Е, сега ние гледаме, за жал, 100 години подоцна, гледаме истото, историјата се повторува. Пошо во 1991 година Македонија воскресна, иако само во еден дел. И сега борбата, во тие последни две децении, борбата е за тоа, нали, последно свободно парче македонска земја. И за тоа ние не мора да се чудиме дека не само Грција и Бугарија, туку и тие водичи на Европската Унија, кои тогаш беа подписници на мировниот договор во Букуреш, сега са директно са против Македонија. Тоа е проблемот. Последиците од Букурешкиот мировен договор и 100 години подоцна се чувствуваат. Македонското прашање се уште не е решено и тоа доправа се отвара и излегува на површина и овде на Балканот, и на европско, но и на светско ниво. Што значи дека се работи за едно комплексно прашање. Македонското прашање има многу сегменти. Фактот што денеска некои балкански држави го оспоруваат македонскиот национален идентитет, некои ни ја оспоруваат нашата историја, и нашиот јужен сосед се обидува да го присвои македонското име како дел од грчката историја, е доволен
податок кој што говори дека раните од Букурешкиот мировен договор се уште не се залечени. Веројатно тие ќе болат уште години понатаму. Додека не се извадат сите аспекти на македонското прашање и додека тоа не се постави принципиелно, последиците од Букурешкиот мировен договор ќе се чувствуваат уште. Истражувањето на архивската документација, за жал, нема да ги избрише букурешките граници и територијално да ја обедини Македонија. Но со сигурност може да се каже дека вистината ќе допрени целиот свет, а со тоа се овозможува враќање на достоинството на македонскиот народ.